Иако која партија како ќе дојде на власт објаснува дека иселувањето на граѓаните е логичен глобален процес, а не последица на економските и други политики на владата, а опозицијата за тоа ја критикува позицијата, во суштина кучињата лаат, караванот си врви. Како и да е, статистичарите изнесуваат неумолливи бројки, според кои од Западен Балкан во развиените европски земји мигрирале 228.000 граѓани. А кога е таква бројката, интересно е која земја котира највисоко според иселувањето. Од Албанија во 2018 година од Европската Унија се иселиле 62.000 граѓани, што е 2,2% од вкупната популација на земјата. Потоа следи Македонија со 24.300 граѓани или 2,1% од вкупното население. Од Косово на работа низ Европа заминале околу 35.000 граѓани или 2%. Босна и Херцеговина лани ја напуштиле 53.000 граѓани или 1,5%. Србија 51.000 или 1,3% и малата Црна Гора 3.000 Црногорци, односно 0,5%. Според податоците на Евростат, жителите од земјите на Западен Балкан најчесто одат во Германија, каде минатата година се отселиле дури 19.000 косовци, по 16.000 жители на Босна и Херцеговина и Србија, 12.000 граѓани од Македонија и 1.500 од Црна Гора. Граѓаните на Албанија најчесто оделе во Италија, 23.000. Во 2018 година најмногу доселеници примила Германија, вкупно 543.000, Англија 450.000, Франција 264, Шпанија 259, Италија 238.000 и Шведска скромни 124.000 граѓани.